Објаснувањето главно е како и претходниот амандман, затоа што оваа обиколница всушност би била од другата страна на претходно таа што ја објаснував. На овој амандман сепак би го ставила акцентот на граѓаните на Прилеп, на Пелагониски регион, имајќи го во предвид фактот дека има и застој во изградбата на патот Прилеп Градско, една ваква обиколница и да продолжи изградбата, во секој случај е добре дојдена. Ќе се намали гужвата низ градот, камионите кои што главно го оштетуваат градот, а кои што пренесуваат мермер, благодарение на кои и главно се оштетува асфалтот низ градот, ќе може да одат по оваа обиколница. Ќе биде скратен патот, ќе биде олеснето движењето и сигурно дека би се олеснил, како што кажав и претходно, животот на граѓаните од овие три општини, меѓутоа и на економијата и на бизнис секторот, кој што, затоа што овој пат, патот Прилеп Градско, е еден од најфреквентните патишта во државата, така да во прилог овој амандман оди и на бизнис секторот во нашата држава, затоа што во голема мерка ќе се скратува времето на движење и ќе биде полесно движењето на овој патен правец. Благодарам. Бидејќи нема друг пријавено за збор, амандманот го ставам на гласање. Кој е за?